се уште алармантна состојбата во Пехчево и по три дена пожарот не е ставен под контрола. Блокиран е патниот правец Зелчево-Пехчево, пожарот се шири кон селата Црник, Панчарево и Нагрево, помошта необходна. На местото на пожарот си екипи од територијалната противпожарна единица Штип, вклучени се приватни компании и местното население, сите на свој начин придонесуваат за побрзо ставање на пожарот под контрола. Ми сме на терен овде од вчера, околу 18, после 18 часот. Овде во Пехчево сме едно возило и со едно возило 4 пожарникари, едно возило со 3 пожарникари во Делчево. А плюс со нас има од комуналното предпријатие ИСР, со цистерна со 2 и од СЕРТА, Македонски шуми, од СЕРТА исто Штип, кои се со нас. Ние три единици заедно се координираме и гасаме на терен. Теренот непристапен, ветрот од помош на огнот, пожарот дополнително се шири. Горат белите дробови на истокот, гледката страшна. Помошта пристигна и од Словенија, но веќе се изгорени 7 објекти во Нов Истевник, а луѓето ќе бидат евакуирани. Акцијата што се проводи цела Молешевија, лекови, делови, луѓе, храна, се што можеме да им помогнеме, цела Молешевија мобилизира, бидејќи молешевските дробови отидува. Така, секој треба да жали сега. Еве, гледате на кое место сме и што доживуваме, нема зборови. Ситуација е два и глава жива извадиме. Те со колегата, ако не беше последната цистерна, на Бранико се качиме и извлечеме се. Само евакуација на населението и копање ровови околу селата, колко е можно да се спасе. Пожарот е испуштен од контрола веќе. Се гаси само од земја. Градоначалникот на Пехчево, Тренчевски, вели ниту временските услови не се им во полза. На местото на пожарите беше градоначалникот на општина Кочани Илиев, кој вели поддршката во вакви моменти е најпотребна, особено од оние кои поминале низ вакво зло. Имавме на терен 3 хеликоптери кои што навистина се справуваа со ова огнена стихија, меѓутоа како што спомнав и вчера и во текот на денешниот ден, постојано најголемиот непријател ни е ветерот кој што навистина ни прави огромни проблеми и го мени правецот во секој поглед и создава нови жаришта кои што навистина ни представуваат проблем да се справиме со ова огнена стихија која што го зафати овој крај. Овде во Пехчево ја гледаме каква е ситуацијата, ме загрижува и овде сум дојден да поразговарам и со моите колеги градоначалници да видиме дали можеме и на кој начин ние како локална самоуправа од Кочани можеме да дадеме поддршка во справувањето со ова опасна стихија. Екипите остануваат на терен се доставањето на пожарот под контрола. Секој кој може да помогне во гаснењето на огнената стихија е повеќе од потребен.